capitalize, pick up his second takedown of the period. Bronze medal for Vladimir Igorov of Macedonia and disappointment for the 30-year-old. Бронзен медал за борачот на борачкиот клуб Балканец Владимир Егоров во категорија до 57 килограми на Европското првенство за сениори, кое се одржува во романската престолнина Букурешт. Во одлучувачката борба за третото место, Егоров забележа победа против борачот Дуков од Романија со резултатот 7 спрема 4. Инаку во првата борба, Егоров беше поразен од борачот Садулаев од Русија со резултатот 5 спрема 2. Но бидејќи рускиот борач се пласира во финалето, Егоров учествуваше во репасажот против борачот Метревели од Шпанија, каде при резултатот 3 спрема 3 тој го тушира својот противник. Могамед Гаджинуров пак загуби во борбата за бронза од азербејџанецот Нурмагомед Гаджиев со 0-5 и го освои петтото место. Македонија со Егоров дојде до европски медал после долга пауза од цели 12 години. Последен пат на европски медал се радувавме во 2007 година, кога Мурат Рамазанов во категорија до 60 килограми тогаш го освои бронзениот медал на Европското првенство, кое се одржуваше во бугарската престолнина Софија.